Добар ден, во моето ново видео. Денес снимаме со Андре, кој се занимава со музика. Малце ќе поразговараме за неговата кариера и почетоци, така да останете до крај на видеото. Мислам дека ќе ви се допадне. Здраво, Андре, ми беше прв пат да снимам заедно. Здраво, брат, поздрав. Дали си спремен? Твојата публика, да. Од каде ти желба за да се занимаваш со музика? Па, желбата, брат, ја имам од мали нозе. Заедно пред се почнав да снимам со мојот братучед Александар, кој за жал прерано не напушти. Ете, првите, да кажам, првиот почеток од се тоа почна со него. Три песни имавме заедно, све и од тогаш па навака сум сам. Сега последната ми беше со Дарис и така. А, супер, кога ти беше првата песна и како ти беше чувството? Првата песна Ghetto Drill беше многу спонтано се деси, едноставно снимаме, снимаме и не иде. И пуштивме еден бит и почна многу да вози, да иде, да иде и тој го направивме. Поздрав исто и до Шаро многу, многу ни помогна, он не викна, одма дојдете, снимајте. Искочи супер. А, супер. Од кој имаш најповеќе поддршка за ова, за што почна да се занимаваш со музика? Па, пред се имам голема поддршка од моите пријатели, пред се многу ме поддржуваат они, од тие кај што снимам, исто со Вански, со Шаро, исто и они многу ме поддржуваат во тоа, тие, највеќе тие. Супер, и како беа реакциите кога почна му кажуваш дека ќе се занимава со музика? Па, прво, искрено малку имаше некои предрасуди, да кажам, као шо е тоа, као, знаеш, као кој знае како ќе биде, ама со тек на време сфатија дека стварно звучи добро, дека има нешто. А, супер, кога ти беше првиот настап и како ти беше чувството и реакциите од публиката? Па, да ти кажам, се уште до сега сум немал настап, се надевам ќе имам некогаш во иднина, можеби, и тоа. А која песна ти имаше земено најповеќе време, ете, за снимање? Па, Мона Лиза, последниот сингл мој, тој имаше. Дали сите ти се снимени во Македонија или имаш и надвор од Македонија? Сите се тука, да. Е, повеќе сакаш да снимаш сам или ете пример дует со некој? Па, искрено, повише сум за дует. Затоа што јас имам пример да кажам моја прича, он има своја, не да го редам јас цел бит, цела песна јас. Мислам дека он си има своја, а своја мислам подобро е кога ќе се споиме. Супер, ете, твое мислење сигурно ќе ги заинтересира гледачите. Дали според тебе може да има нормален живот во Македонија да се занимава со, ете, со музика? Па, може, ама треба многу труд, многу работа и тоа ќе дојде. Сега кога ќе дојде, секој си има свој момент, ако работиш и мора да успееш. Ќе успееш. Така. Тоа е тоа. Наредно прашање, од кои сите песни што ги имаш, седум стварно песни, која песна според тебе е најдобра, а која според тебе е средна? Па, искрено, сите ми имаат некое свое место, онака. Можам да кажам најдобра дека, дали дека е прва енергија или прв пат што сум отишол тако студио, Ghetto Drill ми е најпрвата. Последна, ете, не можам да изберам тако, затоа што секоја си има своја приказна, за секоја е посветено многу време и мислам дека нема тако. А, супер. Дали, друго прашање ми е дали си имаш направена мала пауза, пример еден месец, два, две недели, три? Па, со вадење, нормално тоа, колку можеш вадиш, имам пауза сега направено едно добри два месеци има, така да сега се враќаме и тоа е тоа. А, супер, ете, кој според тебе омилен пејач или рапер, пример, не мора од Македонија, ете од Балкан? Или може од Македонија и од Балкан, ете, двајца некои. Па, од Македонија дефинитивно идоли ми се Два Бона. Од вака сега моментално од Балканот, Џала, брат, и Буба. Супер. Е, последно прашање, да не должам многу, што план имаш во иднина, ако можеш нешто да не откриеш? Па, во иднина имам многу поише проекти, треба да ги извадам сега, да слушнат луѓето дека стварно, стварно има многу работи кои се многу повеќе и доста подобри од овие што се до сега извадени. Супер, толку до видео, ако ви се допадна видео, ако сакаш вакви нови видео, да не заборавите да ставите лајк, сабскрајб и обавезно да запратите Анди, да му слушнете песните и да го поддржиме. Фала што. Поздрав.